Марија Коцева, трета година правни студии. Кога бев мала, сакав да бидам судија. Денес созреав и сакам да бидам ќерка на мира, па макар и посвоена. Еве ветувам, нема да и кажам додека не ме вработат. Ветувам, чесно ќе работам и патни трошоци нема да барам. Се занесов советувања, не баре политичар во кампања. Не се, вечерва ќе зборувам за епидемијата што деновиве ја тресе Македонија. Партиските послушници ката ден се препукуваат кој повеќе вработил по роднинска линија. За жал, ќе зборувам за непотизам. Доаѓа од латинскиот збор непос, значи внук, а кајна созначува вработување, жена, ќерка, син, внук, баджанак, пети братучет, швалерка, евентуално чешларка, комшија или кучето во гранична. Татко професор, син професор. Татко судија, ќерка судија. Ете не знам, генетика или чист непотизам. Државна институција или пак семејна фирма. Политичари кои во едни други времиња беа символ за криминал, партизираност и непотизам, денес се критичари на случувањата. Во стилот, не гледајте ме што правам, слушајте ме што зборувам. Пошто се разликува предходната власт, по тоа што тие вработија до четврти степен во права, а другите во странична линија. Ако размислам, разлика на вистина има. Порано зборувавме за непотизмот во Република Македонија, а денес за непотизмот на Северна Македонија. Нас, обичните смртници, не ни интересира дали црвените или сините повеќе вработуваа. И едните и другите намирисаа плодна почва и офанзивата почна. Се испоубија вработувајки, не баре пред прагот се предвремени. Народот гласно ги осуди и едните и другите. Драга елито, со купен морал од Али Експрес, ве молам, не препродавајте ни го. Изморени сме од вашите лажни морализирања и правдања, не сам знајала. Дали вие, како и јас, се запрашувате како единствени, најквалификувани, најдобри кандидати за работните места се чедата на нашите политичари? Со што лицата окупирани или кастрирани од национално чувство, со осет за лукративност и опортунизам се повеќе од нас? Со што нашите родители се подолу од македонските функционери? Со тоа што неа етаблира успешно пилот програмата на Јапонија за спиење на работни места? Или за тоа што знаат што имаме завршено? Заедно со нас ја голтаат секоја солза, секоја разочарување. Може би, ние немаме ветар во грб, но ќе се бориме против ветрот во гради. Кои сте вие да се пашалачите со нашите животи, не баре својна, да ни враќате на најлошиот начин за непроспиените ноки и вложениот труд? Крајно време е епидемијата наречена непотизам да се искорени. Потребна е вакцина. Ефикасна, се вбризгува со шприц,
со игла без капачка. Последиците од чумата достигнаа кулминација. Непотизмот не боли само во опозиција, ги боли и младите со карта на визер неповратна. Кутрите ние, југот не спржи, северот и југот и нас не издува. Greetings from Будимпешта. Наместо правна, се повеќе го заслужуваме епитетот празна држава. Вие актери и хоштаплери, наместо да не манипулирате, подобро понесете си ја одговорноста за она што го направивте. При очи останавме слепи, при уста останавме неми. Процесот не убива, барајки промена, ние се променивме. Сами си ги оставивме чевлите пред влада. Го сакам кам во поштенско сандаче. Нема да ги... Нема да ги вработи вашите чеда. Време е заедно да се бориме против ракот и да ја добиеме битката. Време е да се стави крај на непотистичката традиција. Јас ја отворив пандорината кутија. Овој пат најдов надеж. Надеж за промена на ситуацијава. Надеж за подобро утре. А дотогаш да живее антикорупцијска. Ви благодарам.